Волонтерите не смеат да бидат замена за вработен, ниту пак треба да бидат задржувани да волонтираат повеќе од 4 часа дневно. Ова се препораките упатени од дебатата посветена на волонтерството во организација на Младинскиот културен центар од Битола, кој е волонтерски центар на Македонија во момент кога голем е бројот на граѓани кои секојдневно волонтираат во различни институции, во општини, судови, болници, невладини организации и други останови. Неопходно е да се работи за достигнување на европските стандарди за волонтерство. Истражувањето кое го направивме изминативе месеци, значи целна група беа јавните институции, како тие работат со волонтерите, од резултатите кои се добиени, една препорака е поголема едукација на самите вработени во смисла на волонтерски менеджмент. Тука може да се искористат исто така и искуствата на граѓанските организации кои работат со волонтери. Треба да се договорат двете страни, меѓутоа, волонтерите не секогаш по своја волја остануваат по 8 сати на волонтерските места, бидејќи добиваат понуди од типот земи или остави, значи за да го задржат своето место во самата институција, прифаќаат и такви услови. Од невладиниот сектор велат дека е потребно да се направи разлика помеѓу волонтирање поради придонес во заедницата и волонтирање поради вработување и личен развој, како пример се посочува волонтирањето во болниците. Треба сите да разбереме дека волонтерството не е замена за вработување, ниту пак бесплатна работа, туку е пред се помагање на заедницата. Меѓутоа не смее да го злоупотребуваме, особено институциите не смеат да го злоупотребуваат, во насока на тоа да не биде замена за вработување волонтерството и на таков начин да не го намалуваме лажно бројот на невработени во Македонија. И во други болници тоа се луѓе кои што се надеваат еден ден дека ќе добијат договор и ќе станат вработени во институција, со што мотивацијата за волонтирање, наместо да враќаме на заедница, да помагаме на граѓаните, ние го злоупотребуваме волонтирањето, надевајќи се на работа. Волонтерите треба да добијат соодветни услови за да дадат свој придонес во заедницата, а не да се злоупотребува волонтирањето како предуслов за договор за вработување. Волонтирањето е движечка сила на демократските општества воопшто. Со оваа дебата сакам и од оваа дебата сакаме да упатиме јасна порака дека Република Македонија мора и треба да го третира волонтирањето како процес на едно повисоко ниво, да не го злоупотребува и да не го крши законот за волонтирање со низа постапки и чекори кои што не го отликуваат реалниот однос на тоа како волонтирањето се третира од земите членки на Европската Унија. 5. декември е меѓународен ден на волонтерството и во Битола се одбележува секоја година.